Прилепскиот бел мермер сивец освен што е еден од најбараните и најскапи мермери во светот и кој се употребува во разни објекти. Од него се изработуваат и најубавите скулптури на еден од најстарите симпозиуми во мермер, стар 56 години, кој ова лето го организираше Центарот за современа ликовна уметност. Досега се изработени над 200 скулптури, од кои околу 120 се поставени во парковите во Прилеп, а другите во други државни институции. Тука сум за прв пат и планирам оваа скулптура да изработам за 11 дена. Морам да кажам дека организацијата е одлична. Одлична е идејата да се организира еден ваков симпозиум и да се запознаат нови уметници и да се остваруваат нови контакти. Над 20 уметници од повеќе држави и ова лето творат веќе десетина денови во рамки на уметничкото лето на Центарот. Освен на мермерот, Прилеп е особена горта и на интернационалната сликарска колонија, која што е најстара ваква колонија во југоисточна Европа, од далечната 57 година. Годинава тука има сликари од Русија, Канада, Полска, Шпанија и Македонија. Многу ми се допаѓа тука, за прв пат сум во Прилеп. Стекнувам нови искуства, разменувам мислења со колеги од целиот свет, циркулираат многу идеи. Многу сум возбуден, за прв пат сум во Македонија. Не очекува вакво пречек. Ова е многу возбудливо искуство за мене. Многу интересно што има уметници од целиот свет. Работиме сите заедно во заеднички простор, разменуваме идеи, ова е навистина прекрасно. Освен во мермер, скулпторите работат и во дрво и метал. Овде има уметници од повеќе земји, сликари, скулптори кои што работат во метал, јас работам од дрво, но има и такви кои што работат во камен. На овој начин се создава еден творечки момент помеѓу колегите, помеѓу различните култури. Не ми е прв пат да бидам дел од вакви настани и сакам да учествувам поради средбите со колегите од другите средини. Прв пат сум во Прилеп и изненаден сум од организацијата на ова ателје во метал. Инаку уметничкото лето на Центарот за современа ликовна уметност ќе трае до 10 јули. Изработените дела остануваат во сопственост на Центарот.